Многу луѓе се прашуваат дали постои рај на земјата. Одговорот е дека постои и се наоѓа во Полинезија. Преубава природа, мирни, кротки и пријателски расположени луѓе. Одлична музика и храна, дефинитивно една од најбогатите култури во светот. Во денешната епизода ќе посетиме три рајски полинезиски острови: Паго Паго, Фиџи и неверојатната Бора Бора. Наш домакин за еден од најдобрите денови во мојот живот беше локалецот Ана Кони, или нагалено Тино. Чок Тино, ма фамис миди. Во Паго Паго живеат според Фасамоа, или во превод самоанскиот начин на живот, каде семејството е најбитно и посебно се истакнува почита кон постарите. И сите се должни да му служат на семејството. Овој начин на живот е присутен во Самоа веќе 3000 години и традициите се задржани поради големата изолираност и недостапност на островите. Живееме со прекрасно пиво од Самоа и сега ќе одиме на првото планината за да видиме како биде кимаме. Се упативме кон Мутафо, највисокиот рид на островот. Уникатноста на Паго Паго и на целата Самоа е што имаат прекрасни лагуни, длабоки води и залеви, неверојатни плажи, но и тропски големи шуми. Тони ми раскажа дека американска Самоа има 5 големи острови и дека најголем е Тутуила. Ми напомена и дека островот има стотина мали езерца и бари. Па така не однесе до нашиот приватен природен базен, за малку да се разладиме. Тоа што најмногу ме освои кај Паго Паго е комбинацијата на опуштени домакини и удобните симпатични старински отворени летни автобуси. Чувството беше како да сме во најрелаксираното подвижно кино, обкружени со неверојатните разновидни гледки од овој мал полинезиски рај. Секако, Инстаграм девојките искористија цената и повторно се покажа на дело. Морам да кажам, многу добра фотосесија.